повторно прашање и одговори, и повторно среда, и повторно чист воздух во Скопје. И ви кажав дека некако се повторува оваа шема на прашање и одговори со Јосиф во среда и чистиот воздух, што посебно ме радува и посебно затоа што зборуваме за теми кои што се поврзани со здрав и активен начин на живот, а голем дел и од тоа како воздух дишиме зависи колку ќе бидеме здрави. За денеска ми стигна многу прашања, но одвоив 6 кои што верувам во времето кое што го имаме ќе ги стигнам да ги одговорам и затоа веднаш ќе почнеме, а на крај ќе ви кажам доколку првпат ме гледате како може да ми поставите прашање. Првото денешно прашање доаѓа од Слободен печат и прашуваат како успешно да се започне со физичка активност доколку си неактивен или неактивна. Прво нешто кое што јас би го издвоил доколку сакате да започнете со физичка активност е да не се споредувате со другите. Тоа во превод значи да не се споредувате со луѓето кои што се веќе физички активни и кои што тоа им доаѓа некако природно, затоа што многу често обкружувањето кое што ние го гледаме и кое што е физички активно и кое што често можеби постира на социјалните мрежи одредени слики кои што се супер затоа што не мотивираат, многу често знаат и да бидат пречката затоа што физичката активност може би некој од вас ја поистоветува со нешто што треба да изгледа налик тоа. Но не е тоа така. Затоа одберете си физичка активност која што ќе биде на вашиот карактер најприкладна, на вашиот дух, затоа што единствен начин да издржите на долг рок нешто да правите е да уживате во тоа. Втората работа која што би ја потенцирал е да ја смените целта поради која што вежбате, затоа што многу луѓе почнуваат со вежбање затоа што може би сакаат да ослабнат. И тоа е најчестата причина поради која што ете почнуваат да вежбаат. Зошто нема да издржите на долг рок е затоа што никој не сака наметнати работи и никој не сака да прави нешто затоа што мора и затоа што може би слуша често дека треба да ослабне, дека секој му вика особено од домашното обкружување и тоа ќе пукне многу брзо, односно за 3 до 4 недели најверојатно ќе се откажете. Затоа прво фокусирајте се и целта нека ви биде процесот и целта нека ви биде вежбањето да ви носи подобро расположение, подобро здравје и повеќе енергија, а не да ослабнете. И на тој начин најверојатно ќе успеете да го одржите на подолг рок. И трета работа би издвоил да почнете со поедноставни чекори, поедноставни промени и во исхраната и во активниот животен стил, а тоа значи да воведувате практичен фитнес или во превод симнувајте се една станица порано ако користите автобус, качувајте ги скалите во зграда доколку живеете можеби на повисок спрат од втори. Гледајте да, не знам, што помалку избегнувате помагала како лифтови, ескалатори, превозни средства во секојдневието. И втора работа, можеби почнете со повеќе вода, почнете со поредовни оброци, почнете со појадок како не сте поедувале. Тие мали промени и првите резултати и добро чувство кое што ќе ги осетите, ќе бидат одличен тригер и мотивација и кураж за да вметнете и нова навика, ако зборуваме да тоа биде можеби вежбањето. Така да, тие три работи јас би ви ги издвоил за начини како да вметнете повеќе физичка активност. Следното прашање доаѓа од Поповска со долна црта С и прашува што мислиш за intermittent fasting. Симона, ова е или intermittent постење подразбира. Има неколку начини како тоа може да се прави, искрено нема ја што да мислам, тоа научните студии го говорат и многу попаметни и поспремни луѓе од мене, а тоа значи дека е добро и е здраво, дури многу често различни медицински појави се третираат со оваков начин на исхрана, се третира и дури оваа исхрана и постењето како антивоспалителна исхрана, но искрено ја не би ја користел од причина што немам, фала Богу, некаков медицински проблем. И од друга страна, знаеш, малку е покомплицирано да следиш некои вакви по-сериозни и ригорозни начини на исхрана, доколку твоето секојдневие подразбира и фамилиарни обврски, и, не знам, школо и може би работа. Така да, мојата филозофија, она што мене ми дало резултати, го зборуваме, да нешто поедноставно, што ќе подразбира појадок, редовносно оброци, пиење доволно на вода. Но дефинитивно, intermittent fasting како начин на живот е здрав, но, пак ја речам, прашање до тебе, дали ќе те се уклопи во секојдневието и ќе можеш да го правиш на долг рок. Следното прашање доаѓа од Мира и ме прашува постои ли природен начин да се намали апетитот. Постои.
Али тоа не можеш да очекуваш мира дека нешто посебно ќе се случи, али во принцип две работи јас би ги извел како природни начини за да го намалиш апетитот кој што подлежели на научни студии. Тоа е едното се вика глукоманан или во превод тоа е тоа се растителни влакна кои што кога ќе влезат во дигестивниот систем апсорбираат многу вода и се прави како вискозен гел, како желе, кој што брзо доаѓа до дебелото црево и генерално е неизменето. И затоа што е растворливо, нерастворливо, извини, растително влакно. Она што е проблемот што да, научните студии велат дека намалува апетит, ама во секој случај не можеш, значи тоа не е нешто не знам колку значително дека ти веќе готово нема да бидеш гладна. Другата работа која што ја сретнав е кафето. Има научни студии кои што говорат дека доколку пиете кафе пола час до час пред оброк, некада за 23% се јадат помалку калории од тоа што би ги изеле стандардно, но ова е исклучиво важи за мажите, кај жените не е сретната таа појава, затоа што кафето у принцип прави некои стимулации во сигналниот механизам, односно во хормоните, и затоа се случува тоа, но доколку ти го пиеш кафето со шекер, со млеко, со некаков прелив, ондак се пропаѓа во вода и немој да се подпираш на овие работи, немој да мислиш дека сега Јосиф кажа глукоманан, ке јадам растителни влакна и ке пијам кафе пред оброк, дека готово ке немам апетит. Друга е твојата борба и треба поинаку да пристапиш на борбата ако целта ти е да го намалиш апетитот за да намалиш килограми, а тоа е да не дозволиш да покачиш килограми, што подразбира правилен начин на живот. Така да, би ти ги издвоил овие две работи, ама не се фаќа здраво за готово дека навистина ќе ти намалат апетити и ќе ти не направат клучна разлика. Следното прашање доаѓа од Гогов со точка JR17, а та Наско инаку се вика дечкото, а ова му е корисничкото име на Инстаграм. Вели што ќе се случи ако внесеш повеќе протеини дневно од дозволеното? Атанаско, има многу комбинации на тоа зошто прво ги внесуваш вишокот на протеини. Ако можеби одиш на кето исхрана и внесуваш повеќе протеини и повеќе масти за разлика од јаглехидратите, тоа значи дека може да ќе осеќаш можеби малку лош здив, можеби ќе осеќаш диареја или запек. Тоа се некои симптоми на покачени протеини. Доколку па внесуваш многу повеќе месо во твојата исхрана со цел да внесеш повеќе протеин и при тоа претеруваш, може да повлиеш на оштетување на дебелото црево, можеш да повлиеш на некои можеби кардиоваскуларни проблеми. За луѓе кои што имаат проблеми, особено хронични проблеми со бубрези, во никој случај тоа не би требало да се случи, затоа што поради преголемиот внес на аминокиселини се внесува и повеќе азот, што прави да бубрезите потешко малку го обработуваат сето тоа. Во принцип, може би, знаеш, внесувањето на повеќе протеини е навистина многу повеќе тешко да го направи човек. Генерално, она што глобално се соочуваме луѓето со проблема што внесуваме премалку протеини, многу внесуваме заситени масти и шекери од процесирана храна, така да по мене може би е подобар проблем ако внесуваш повеќе протеини за сметка на јаглехидрати, да речеме. Следното прашање доаѓа од Д. Спаскова и прашува дали вежбањето на справата Vibro Shaper е здраво за телото и кога да очекувам резултати. Ќе очекуваш резултати тогаш кога ќе смениш исхраната. Значи, прва работа од вибрации не може да се ослабе, значи тоа е фарса и тоа е огромен мит и невистина. Вибрациите може да помогнат за олабавување на мускулите, може би после вежбање, али да очекуваш дека ќе стоиш на справа што го вибрира телото, нема да се случи. Генерално топењето на масти при вежбање се случува затоа што кардиоваскуларниот систем работи забрзано, пулсот се покачува и така почнуваат мастите да се користат како избор на енергија. Но самото тоа со стоење и ти да вибрираш или да си ставиш некаков уред на стомачните кој што прави контракции да мислиш дека ќе се случуваат чуда, не, затоа мислам извини што сум искрен и можеби те разочарувам, но нема шанси да видиш позитивни резултати самото со тоа што ќе стоиш на справа која што вибрира. Мора да направиш промена пред се во исхраната и ако сакаш да нешто бидеш активна и да влие врз мускулите, ќе мораш да воведеш реална физичка активност. За шестово прашање дефинитивно ќе немаме време.
Но ќе го одговорам следната среда. Доаѓа од Кирил Каракаш и прашува зошто, дали освен спортувањето и исхраната, што друго може да придонесе за намалување на наследен холестерол. Го избрав затоа што е добро прашање, знам дека многу од вас може би ги засега, но сепак ќе оставиме за следната среда да го одговориме. До тогаш Ask Йосиф хаштагот, броевите на телевизија Телма или моите инбокс вакво сандачиња и по приватни пораки на коуч Йосиф како Инстаграм или и на Фейсбук може да ме најдете. До следна среда ви посакувам здрави животни навики, фала ви за вниманието и останете ми во добро расположение. Чао, чао!